Сократ, роден 469 година, живеел до 399 година пред нашата ера, бил првиот значаен филозоф по потекло од Атина, град на умноста. Основната амбиција на Сократ била како да се дојде до вистинско знаење, како и како луѓето да научат што е добро. Неговиот надворешен изглед бил многу неугледен, со грд лик, одел бос, несоодветно облечен, но скромен и издржлив. Блескал со знаење, со достоинство и добрина. Од своите противници бил обвинет и осуден на смрт затоа што ги негира боговите и ја расипува младината. Првото учење на Сократ за совеста било дека некој божествен глас, дајмонион, го предупредува да не прави лоши дела. Сократ бил најмудар затоа што знаел дека ништо не знае. Неговото учење било етичко и антрополошко. За Сократ дознаваме од неговите ученици Ксенофонт и Платон. Најважното својство на човекот за Сократ бил разумот. Основно човечко богатство е знаењето. Основниот Сократов лозунг бил: „Сознај се себе си.“ Основниот метод на Сократ за доаѓање до вистината бил дијалогот. Сократовата маевтика била втората етапа со која соговорникот го водел до вистински сознанија за проблемот.